17 лица, од кои 10 деца, завршиле во болница со жолтица. Од клиниката за инфективни болести велат дека најголем дел од хоспитализираните се од Скопје и се деца на училишна возраст. За само 4 месеци регистрирани се 60 случаи со ова заразно заболување во главниот град, што е двојно повеќе во споредба со истиот период лани. Заразните заболувања кои се наменети за детската возраст, таа хепатитос спаѓа во таа нели група на болести, поминуваат полесно, додека пациентите кои што се по возрастни, а се заразуваат со условно наречено детските заболувања, потешко поминуваат. Значи, кај возрастните пациенти, ахепатитот има продолжена, протрахирана клиничка слика, обично тие се поиктерични, пожолти, поизразени се субјективните симптоми и имаат повисока ензимска активност. Во училиштата каде се регистрирани заразени деца е направена вонредна дезинфекција, а епидемиолозите потенцираат дека во училишните тоалети мора да има течен сапун за раце за редовно одржување на личната хигиена на вработените учениците. Заболениот ја носи заразата 2 недели пред и 2 недели по болеста. Изворна зараза е болен човек. Така да, дури оние пациенти кои што се наоѓаат во инкубацијскиот стадиум или во продромалниот стадиум на болеста се заразни. Значи, тие се уште не се пожолтени, а може да ја шират болеста. Симптомите за жолтица се мачни на болки во зглобовите и пожолтување на кожата и белките во очите. Жолтицата уште се нарекува и болест на валкани раце. Токму поради тоа лекарите потенцираат дека најдобрата превенција е често мијање на рацете со вода и сапун. А последните статистики покажуваат дека само 58% од децата мијат раце по употребата на тоалет. Притоа сапун употребуваат само 28% од девојчињата, а 8% од момчињата.